Во Струшката општа болница од почетокот на февруари, поради дефект на опремата за анестезија, односно гасната станица, отежнато е функционирањето на хирургија, каде оперативниот дел на одделението се до вторникот три недели не работеше. Иако надлежните тврда дека проблемот е решен, животот на пациентите се уште се става во опасност, бидејќи натаму се чека да се смени дел од расипаната и стара опрема. Да, имавме проблем, проблемот е делимично решен. Најважно е да ние работиме и ги обслужуваме нашите пациенти, а проблемот се надевам во најскоро време ќе биде комплетно решен. Расипаниот дел се уште чекате да го сменат? Да, така барем не обавестија сервисерите. Пациентите изревултирани, велат дека е срамно врвните хирурзи во Струшката болница да работат во мизерни услови, стравувајќи да не загубат нечи живот поради негрижа на здравствените власти. Прво му треба на салата за оперирање, па друго треба сегде, овде кај бараките, сегде треба да се реновират. Поубо ново да се прави тоа. Дали има могуќност, нема, тоа е друга работа. Само ко болница не е баш како што би требало, само условите треба влада да мислет на тоа. А лекарите што го имаме, мислам, долу, хирургија, најубави лекари, мислам, во Македонија, можам да речам. Во Струшката болница, како во Кошница, брие од пациенти. На хирургија, каде има само 16 кревети и две операциони сали, дневно се прават и по 5-6 операции, едни легни, други стани. Пациентите како да чекат хотелска соба, а не болнички кревет. Ние не шиеме кошули, туку спасуваме животи, велат лекарите, кои кажуваат во какви услови работат. Секако дека треба обновување, времето оди напред, знаете како све се менува, така да изискуваме. Имаме делимично ново опрема, меѓутоа просторно се гушиме, буквално. 8 години се ветува реконструкција на болницата, во која изминативе години често се случуваат дефекти на дотраената медицинска опрема. Се случува и такви инциденти, што поради обтовареност болницата остануваше и без струја.